кај овие пациентки, откако ќе се породат, е многу важно да дојдат повторно на контролен преглед. Особено во првите 2-3 месеци, нели нормално додека се стабилизираат со бебето, нели дома, затоа што треба да се направи нов контролен орален глукоза толеранс тест за да се рекласифицира диабетесот. Така ние велиме. Што тоа значи? Тоа значи дека најчесто овој гестацијски диабетес во моментот на породување завршува, поминува. Меѓутоа, кај одреден број на жени кои што ќе се породат, може и да остане. И овие пациентки, ако се обезни, ако се нели надхранети, ако имаат фамилиарна предиспозиција и така натака, во зависност од лабораториските анализи, може да ги рекласифицираме како тип 2 диабетес мелитус. Тоа ќе треба пациентката да го следи за себе, да се дадат понатамошни совети, а секако, доколку таа жена во иднина повторно забремени, да знаеме на каков гликемиски статус е од предходната бременост. Значи, многу е важно по породување да се јават на контролен преглед на ендокринолог за да се рекласифицира диабетесот. Најчесто се намалува потреба, има и пациентки кои што исклучуваат потребата од земање на инсулинска терапија. Добиваат добри гликемии, го исклучуваме инсулинот и ги советуваме, нели, исхрана, внимание и така натака. Има пациентки кај кои што, ако остане диабетесот, секако дека и гликемиите ќе има потреба да ги третираат со инсулин. Затоа велиме 1, 2, 3 месеци по породување да дојдат и да се рекласифицираат, да го направиме контролниот ОГТ тест, бидејќи е навистина многу важен.